zakon. Znači tezite i tvrdenjata deka SDSM iznenadena ili ne znala za ovaj zakon ili ne dala saglasnost se apsolutno netočni. Znači SDSM i dade saglasnost za ovaj zakon, SDSM i go imaše ovaj tekst na svoja raka pred dve nedelje. Što je bitno za nas? Bitno je da se najde rešenje za izborniот законник и при тоа да се почитуваат демократските стандарди и да се почитуваат правата на граѓаните и да се почитува принципот дека граѓаните одлучуваат на избори, ќе го добие кој ќе добие можноста да управува со државата, а не тоа не се случува нити на зелена маса, нити се исполнуваат желби на политички партии. Исто така би сакал да ви укажам дека во текот на вчерашниот ден беше согласено овој закон, за кој што сме спремни да разговараме во насока на одредени измени или промени на законот, да се надменат некои, може би, објективни критики, кои што вчера ги слушнавме пред се од новинарската фела, е договорено овој закон да оди во постапка заедно со закон за популарно наречени whistler blowers, односно свиркачи, за заштита на оние лица кои што ќе пријават злоупотреба или корупција на државните органи. Исто така, би сакал да потенцирам дека ние одговорно пристапуваме кон оваа проблематика и така ќе продолжиме и во следниот период. Не сакаме да дозволиме партиските интереси да бидат пред интересите на партиите. И последно, може би најинтересно, како информација, да споделам дека ваква законска регулатива постои во Република Македонија. Овој закон е само лек специјалис, односно разработка на членови од кривичниот законник. Сите оние новинари кои што вчера може би со право најдоа забелешки да го критикуваат овој закон, што ние го почитуваме и ќе го земеме во предвид, добро е да го погледнат и кривичниот законник, каде што е предвидена, се предвидени истите или слични одредби. Веројатно после оваа бура од вчерашниот ден, кривичниот законник ќе мора да се почитува на тоа. Благодарам, дали имате прашање? Да, ние ќе го погледнете законот и доколку не бидете споменати измени, какви измени очекуваат? Значи, законот е поднесен со подписи на 20 пратеници. Едниот е пратеник од ДУИ, другиот пратеник од ВМРДПМН. Ние се плашиме дека СДСМ не сака согласување за изборниот законник. Го чекаме усогласувањето на изборниот законник и сме спремни да постапиме се во насока на усогласување на ставовите не само помеѓу ВМРО и ДУИ, туку и помеѓу четирите политички партии. Тоа значи конкретно? Тоа значи дека конкретно немам одговор, зависи од постапките и на другите политички партии. А во врска со измените кои што ги споменавте, можеме да очекуваме измени на ОДПР? Да, спремни сме, ние со внимание во текот на вчерашниот ден, односно попладнето, ги следевме дискусиите на поголем дел од новинарите, заради тоа што и таа фела беше предводник на критиката кон овој закон. Сето тоа ни е ставено на хартија. Овие неколку дена ќе го проанализираме и спремни сме да влеземе дури и во директни разговори со представници на новинарите околу усогласување на одредени ставови. Немаме намера да го носиме на инаед законот, сакаме обштеството да го прифати овој закон, повеќе заради тоа што нема што да криеме. Све што требало да се објави е објавено. Ние самите дадовме поддршка на сите постапки кои што течат во државата и дополнително ваква регулатива, како што кажав, веќе постои во кривичниот законник. Сега имаме и специјално обвинителство, се надевам дека и специјалното обвинителство ќе си го земе во предвид кривичниот законник. Членовите 145, ако не се лажам, не ме земете за збор, или 152. И ќе се постапува понатаму во иднина. Ќе повторам, пред две недели СДСМ го има на рака овој закон. Ќе повторам, лидерот на СДСМ на лидерска средба дал согласност за ваков закон. Оваа манипулација која што е прават со јавноста, не знам од кои причини е прават, веројатно е заради тоа што сакаат да го одложат носењето на изборниот закон. Благодарам.